14 мај 2018 година, Метео Велес во денешната објава од 13 часот и 25 минути објави дека Црна Гора и други делови од Балкан, посебно Србија, се во црвен метеоаларм, а Македонија сѐ уште во жолт метеоаларм. По реакцијата на Метео Велес во УХМР и објавата, еве, УХМР објави и портокалова фаза во делови од Република Македонија за времето утре, 15 мај 2018 година. По сатнина како би изгледало тоа, да не се држиме толку по сатнина, меѓутоа горе-доле, тука некаде ќе се движи циклонот, кој што ќе има многу, многу нестабилна воздушна маса. Попладневните часови, а поизразено во вечерните и подоцните вечерни часови. Гледаме зеленкаста, црвена боја во западните, северните, североисточните делови од Република Македонија. Ќе има многу врнежи, многу грмотевици. Во текот на ноќните часови, раните утрински часови, постепено врнежите ќе престанат. Еве од оваа анимација, германски сајт, може да видиме по сатнина, некаде во попладневните часови, ќе се зголемува облачноста, ќе има локални врнежи, грмотевици, засилен ветер, а во ноќните часови ќе има и дури и виолетова боја, што значи ќе има многу врнежи, грмотевици, посебно во северните делови од Република Македонија, таму ќе биде поизразено нестабилното време. Се очекува и невреме во некои делови од Република Македонија. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.